Реконструирана е салата во Спомен домот во Делчево. Финансиите ги обезбеди Министерството за култура, изјави денеска во Делчево ресорната министерка Бисера Костадиновска-Стојчевска. Заедно со градоначалникот Горан Трајковски направивме увид во новата сала, во која Министерството за култура вложи над 9,6 милиони денари и ова е прва инвестиција во овој објект после 40 години. Денес Делчевчани имаат нова современа сала, која следната година, со дополнителна поддршка од општината, ќе биде спремна за културни настани, како за негување и заштита на нашата богата традиција. Реконструкцијата на салата без малку е од големо значење на општината, потенцира градоначалникот Горан Трајковски. Што беше предмет на реконструкција? Имаме инсталација на ново озвучување, на нова звучна акустика, нова топлотна изолација, комплетно е реконструирана бината во салата. Имаме изградено четири нови простори кои што ќе служат за гардеробери, секако и за културните работници кои што ќе одржуваат овде настани. Комплетно се реконструирани плафонот и во салата и во фоајето. Рехабилитиран е подот во фоајето и главните скали кои што се на влезот во Аслон.